Каде е носот на Снешко? Беше рано утро. Мамо! Мамо! Викаше Ета на цел глас. Иако надвор се уште не беше разденето и паѓаше снег. Ета стоеше покрај прозорецот. Гледаше право во малиот парк пред нивната зграда. Таму стоеше големиот Снешко што вчера го направија. Но никако не можеше да види дали Снешкото има нос од морков. Мамо! Не престануваше да вика. Наликуваше на кукла која нема да престане додека не и се истрошат батериите. Мајка ѝ влезе во собата. Што се случува, Евгенија? Ја праша. Што правиш покрај прозорецот олку рано? Мамо, облекувај се. Мора веднаш да се симнеме во малиот парк. Сега? Се чудеше мајка ѝ. Зошто? Затоа што не можам да видам дали Снешко е тажен или среќен и земи еден морков за секој случај. Евгенија, сине, што зборуваш? Знаеш ли колку студи надвор? И снежи, а Снешко е најсреќен кога паѓа снег. А ти ќе бидеш ли среќна ако некој ти го украде носот? Молам? Што? Како мислиш? Мамо, Снешко остана без нос. Кој Снешко? Овој нашиот. Дојде едно мало сиво зајаче, скокна и оп, му го украде носот, раскажуваше Ета. Затоа, ајде! Чекај, застани малку, се насмевна мајка ѝ, клекнувајќи покрај неа. А ти да не си сонувала дека тоа се случило? Не, вистина беше. Видов низ прозорецот, потоа станав од креветот и сега не можам да видам ништо од снегулкиве. А, така значи. Првин виден из прозорецот, така? Да, а потоа стана од креветот. Да, не знам, се збуни сега Ета. Јас знам, си сонувала. Ама, мамо, вистински беше. Ти верувам, понекогаш соништата не збунуваат. Но јас сум сигурна дека Снешко е добро. Ама, мамо, рече Ета, па застана. Може би било сон, но може да биде и вистина. Кажи ми, каде гладните зајачиња ќе најдат моркови среде зима? Па сигурно се снаоѓаат некако, се збуни сега и мајка ѝ. Ете, гледаш, вети ми дека ќе провериме пред да одиме на училиште. Ветувам, одговори мајката. А сега почни да се подготвуваш. Погледни, надвор веќе е ден.